A бидејќи во последно време многу често го зборуваме прашањето на културниот идентитет на нашата држава, јас би рекол дека мајските опирски вечери се еден од столбовите на нашиот културен идентитет. Кратко да објасни што ќе се случува вечера. Како што рековте, опирската примадона Милка Евтимова, која што неодамна го доби орденот за заслуги за Република Македонија од председателот Стево Пендаковски, вечерва ќе го запали фестивалскиот оган. Практиката е секогаш огнот да го запали некој од истакнатите уметници. Професорката Милка Евтимова е и текако заслужна не само за развојот, поставувањето и развојот на мајските опирски вечери, туку воопшто и за целокупната дејност на опирата. Така што со своето присуство таа ќе му даде уште едно значење на овој јубилеј. Вечерва ќе се ќе биде во знакот на уметноста, во знакот на операта. Нормално тука е традиционалниот триумфален марш од операта Аида. Фанфарите со кои што 50 години непрекинато започнуваат вечерите. И потоа ќе одиме сите да ја слушаме изведбата на Билиниевата норма.